Ние сме левица, новият държавен неприятел броете. А ти решивме да я говориме в истината, кога ти я лажат. А ти веруваме в можното, кога ти я се откажа. А ти я съчувавме честа, кога ти я продадоа нивната. Тие имаат своя агенда. Ние имаме наша. Нашата е да я срушиме мизерията, во која живееме. Да изградиме нова република. За народот, а не за елитите. Само така нема да гледаме со кајање на нашиот живот, кога ќе остареме. Затоа сега сме под жесток удар од нивните медиуми и купени портали. Со секаква пропаганда против нас. Не баре ние сме тие што три децении крадат, подмитуваат и рекетираат за да се одржат на власт. Се обидуваат да не запрат во борбата која ја почнав. Борба во која народот може да добие, а тие да изгубат. Но зарем чесниот престанува да биде чесен кога за него говорат невистини? Зарем храбриот ја губи храброста соочен со опасноста? Ова ти го препознаваш. Искреноста не може да се одгледа. И затоа сега сме многобројни. Сега сме и лјадници луѓен из цела Македонија со верба во заедничка цел. Млади и стари се одважија да веруваат дека подобар свет е можен. Со левица правиш нешто што одамна не било направено. Се бориш за она што ти го должат и за она што ти припаѓа. Заедно можеме да си го вратиме достоинството и државата. Ова е реалност. Ние знаеме, вие знаете, тие знаат. Затоа бегаат од нас. Бегаат од дебати, од ТВ дуели, од аргументирани дискусии, но не за долго. Внатре во собранието нема каде да бегаат. Затоа ова се се само необични избори. Ова е последната генерацијска битка за обстанок на нашата класа и нација. Низ годините наназад, на многумина им делуваше дека сме небитни идеалисти, но не се откажавме. Продолживме да градиме автентично политичко движење. Продолживме да веруваме во нашата цел. Сликата денес е сосема друга. Нашата кауза е масовно прифатена од луѓето во сите села и градови. Затоа никогаш, никогаш нема откажување. Времето на политичката коректност помина. Дојде времето за наплата. Децата на транзицијата пораснаа и сега доаѓаат по своето. Сега судбината е во твои раце. На 15 јули излези и гласај за левица. Борбата мора да продолжи. Со нови сили, на различни фронтови. Државата за народот. Левица во парламент. За окружи број 4.